Крајот на пролет и почетокот на летото е период кога очните одделенија во земјава се преплавени со пациенти кои се жалат на црвени очи, солзење, печење и неможност за гледање во светлина. Според лекарите станува збор за вирусна инфекција која ги напаѓа очите, наречена ендемичен конјуктивит или епидемичен кераконјуктивит кај потешките случаи. Тоа е заболување кое се јавува поради престојување во летовалишта, покрај вода, покрај езеро, во базени, пливање, реки и така натаму, а исто така се појавува и со пренесување, тоа се шири со пренесување од во иста фамилија од еден заболен член на другите. Се шири преку крпи, постелнини, па дури и сапунот за раце со кој се мие целата фамилија, да речеме, во купатилото. Станува збор за вирусно заболување предизвикано од аденовирусите 5, 8 и 19, карактеристични за промените на очната конјуктива. Исто така е карактеристична и една лимфаденопатија, тоа е зголемување на жлездите кои се наоѓаат пред ушниот канал. Тие два симптоми се основни за диагнозата на епидемичниот конјуктивит. Е, сега тегобите може да варират, кај некој може да помини полесно, кај друг во потежок облик и дури да биде зафатена и рожницата, т.е. корнејата, предниот дел, тој што е провидниот како сатно стакло на окото, и да дојди заматување и намалување на видот. Паниката во тој случај се јавува и кај пациентот и кај лекарот. Терапијата во овој случај е симптоматска. Конкретна терапија за настап нема. Се даваат кортикостероидни капки. Кај потешки случаи и антибиотици, додека кај изразитото тешки случаи и субконјуктиварни инекции. Ширењето е многу брзо и контагиозноста е некаде 90%. Значи, многу брзо, дури и со говор, со шамивчиња оставени што се бришел носот, очите во амбулантите, кваките на вратите и така натаму може да се пренеси. Спречувањето е со санитарно профиларни мерки, редовно миење на раце, недопирање на очите и задолжителна употреба на средства за дезинфекција за да не се шири. Дезинфекција и стерилизација се врши постојано и на апаратите во амбулантите како превентива од ширење, а во домашни услови да се избегнува контакт со заболениот. Димитрова додава дека ова заболување не е тешко, туку повеќе е непријатно. И доколку заболениот навреме се јави на лекарски преглед, тегобите ќе стивнат побрзо.